Што мислите, дали селувањето е тренд или потреба кај луѓето во Македонија? Не, тренд не може да биде толку масовно, во секој случај потреба и тоа е екзистенцијална потреба. Дали ви... Малку се тие, мал процент се на тие луѓе кои што може би само чисто ради кариера и можности некои посебни би заминале во странство, сепак не верувам дека доколку би имало основи за нормален живот и функционирање, дека некој би го напуштил родното огниште туку така. Имате ли вие некој што е иселен? Да, па сега иселена е малку грубо да се каже, меѓутоа сопругот кој што работи во странство и поголемиот дел од годината, 8-9 месеци е надвор од Македонија и се враќа на месец-два одмор и повторно заминува. Значи вие сте овде сама со вашите деца? Па отприлика некоја модерна варијанта, постмодерна варијанта на парите со отепувачка и битовите драми кои што ги учевме на школа.